да куде идеш све неке интервјуа, ја не знам тој како дека у несвесно, поредно се знаеше, вујко ти ти каже, запослите га, дете, они те примив, нема, и после се чудив 30 години што да ти правив, разбираш, а сак све некои питања, све некои интервјуа, мајку му. Барем ги научи сите прашања. Па, отиде да виду што ќе ме прашав и вика, прво питање, ја викам, ајде пажливо слушам. И овај Вања, или овој, још увек ми е мистерија да ти кажу право. И вика, еве, Перо, прво прашање, вика, дали знаете, вика, кои се, како се нарекуваат, вика, личностите кои што сакаат да имаат интимни односи со повеќе партнери истовремено? Бре, бре, бре. Па, ја го погледнав ова, кој викам. Па викам, тоа е лесно прашање, бе, душо, ако добро те разбра, викам. Тоа е, викам, ораспија. Овој, не, ја, како така ќе кажеш? Вика, внимавајте на зборовите, треба да го задржиме нивото, знаеш, овој на мене. Немојте со такви стари предрасуди, па вие за каква позиција се борите, знаете ли? Викам, извини бе, душо, бе. Ја сакаше да речу ораспија, викам. А сакаше да речу курва, да. Ама да га задржу малку ниво, разбираш ли ме? Не, не, не е тоа, како така ќе зборите, викам, па да не е, викам, дромфулја. Да не е, викам, радодајка. Не, викам, нимфоманка сигурно е. Не, не.